Книгата Методи на наставата по германски како странски јазик е книга или учебно помагало кое што за прв пат се преведува во Република Македонија од германски јазик на македонски јазик и представува задолжителна и основна литература за студентите од студиската група германски јазик и книжевност на сите филолошки факултети во Република Македонија, во филолошките факултети во соседните држави, но се разбира и во Германија, Австрија и Швајцарија. Што значи тоа? Задолжителна литература по предметот теорија на методика на наставата по германски јазик, што значи дека студентите без овој учебник не можат да ги совладаат содржините кои што се неопходни за предметот методика на наставата по германски јазик. Ако ја погледнеме содржината на таа книга, ќе забележиме дека представени се методите за наставата по германски јазик од граматичко-преводниот метод, па се до интеркултурниот метод кој што се представува. Секако треба да напоменеме дека овој учебник или ова учебно помагало не ги опфаќа сите методи, бидејќи нели методите и понатаму се развиваат и добиваме и нови методи кои што се помодерни и поатрактивни во наставата по германски јазик, но она што е важно да се напомене е дека овој учебник го дава историскиот осврт на методите кои што се неопходни за идните наставници по германски јазик и професори по германски јазик, бидејќи без нив тие не ќе можат да го пренесат своето знаење. Да, ние продолжуваме како филолошки факултет да соработуваме со нашите колеги и колешки од другите факултети на ниво на Република Македонија, секако и пошироко. И еве, по тој повод ја поканивме и денес нашата колешка, професор доктор Валентина Илиева, која што има една новост за нас, има извршено еден превод на учебник кој што е значаен за нашите студенти и со кој што ќе може да им помогне да, освен јазичните компетенции кои се важни за еден филолог, да можат да постигнат и познавање во однос на вештините, односно пренесување на вештините, за да може да се комплетираат како успешни идни наставници, професори по германски јазик, а секако и по другите јазици, бидејќи овој учебник напишан на германски јазик сега е достапен преку преводот на професорката Валентина и на македонски, што значи и на другите студенти од англистика, италијанистика, туркологија и така натаму. Значи може да се користи на ниво на сите наставни програми кои што се застапени на филолошкиот факултет. И само накратко на крај да се заблагодариме на колешката доктор Валентина Илиева, која што воедно е австријски консул на Австрија, значи во Битола, и која што долгогодишен е наш долгогодишен соработник и постојано и стручно и логистички не поддржува и не помага во наставниот процес.